Нема да има нови дополнителни мерки за време на новогодишните и божиќните празници. Вака денеска изјави министерот за здравство Венко Филипче. Вели дека поголеми собири има и овие денови и дека за Нова година не се предвидуваат нови мерки. Во рамките на таа група која што имаме за координација, секојдневно разменуваме пораки, мислења, сугестии, се споделуваат искуства од околните земји, од некои земји во Европа. За сега не се планираат никакви дополнителни рестриктивни мерки во однос на тоа што е сега. Сметаме дека ова што е сега препорака и во однос на излез и влез во земјата, тоа е да се бара целосна вакцинација или ПЦР тестирање или таа потврда за прележан ковид е сосем доволна. Сметам дека опфатот со вакцинација кој што според новиот попис веројатно е негде помеѓу 50, па дури и 55% ако се исклучат на децата, сепак е висок, прилично висок процент. Жал ми е што спласна интересот и нема да достигнеме за кратко време 70 или 80% опфат. Така да во таа смисла, имајќи дополнително предвид и тоа што болниците се навистина растеретени. Дел од ковид центрите веќе се затвораат, од почеток на следната недела целата интерна клиника ќе се врати во нормална работа, значи одделот за неврологија и дерматовенерологија се враќа во нормална работа, сите ковид пациенти тука ќе бидат сместени само на инфективната клиника и Институтот за ТБЦ. Дополнително ни дава за право да сметаме дека ситуацијата е навистина мирна. Нормално не можеме да предвидиме како ќе биде. Дали некоја нова варијанта на вирусот ќе придонесе да се влоши епидемиолошката ситуација. Инаку состојбата со коронавирусот во Македонија е стабилна. Според неделниот извештај на Институтот за јавно здравје, бројот на ново заразени од ковид-19 е намален 8% минатата седмица во споредба со претходната. Од 13 до 19 декември заболеле 1922 лица. Тестирани се 19.943, за 8,1% повеќе од претходната седмица. Процентот на позитивност се движи од 6,9 до 12,4, а просечно 9,6. Најмногу ново заразени има во Скопје. Намалување на заболени има во сите возрасни групи, а најзастапени се лицата над 60 години, 22,8%. Најмалку заболени се регистрирани кај возрасната група од 0 до 9 години, 3,5%. Според полот, 52,8% од заболените се жени, а 47,2 се мажи.